кој е за на сцена, а на кого подобро му стои да седи во публика. Останете со нас. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Елено, ќерко, Елено, Sevdalino. Назад, назад, Калино моме. Каолет, бичу хладан, пред тобом глумичу хероја кој губи. Hello, Macedonia. I'm really happy that we are making the show here in Macedonia, finally. And I can tell you one thing that's very, very important, some advice for you. It's not just about the singing. You need to be a good singer, but we are looking for the whole package. Remember, if you make it through today and through the next stages, you will be singing live in front of the whole of Macedonia. And we have to believe that you are capable of doing that. It also looks easy. When you see it on television, it looks easy. This is not easy. This is very, very hard work. If you're happy, for God's sake, show us you're happy. You know? Is there in this room? Is there the next Macedonian Idol? Тука ли е? Yeah? Yeah? Скопје е мој град. Да, а јас сум негов. Скопје мој град. Ха, а јас сум негов. Скопје е мој град. Да, а јас сум негов. Скопје мој град. Таму беа избрани најдобрите од многу, 12.000 пријавени некаде, беа избрани најдобрите, значи сепак имавме на ум дека се тоа најдобрите и дека сето понатаму што ќе излезе се работи за нијанси. Имаше стварно многу, многу добри деца што стварно одлично пееја. Но ете, за жал не поминаа понатаму, што еве, сакам да кажам дека не мора да значи дека треба да знаеш само да пееш. Буквално ние сите се дружевме во текот на целото шоу и немаше никаков страв, едноставно пеевме и бевме свесни дека нормално секој ќе отпадне од нас и нормално се боревме за титулата Идол. Така, едноставно сѐ си беше релаксирано. Бре, бре, бре. Колку луѓе на едно место. Секој од нив дошол за да пее. За пеење ќе ве слушнеме, ама знаете ли дека има само едно место? Само најдобриот може да стане македонски идол, но и тој не може да пее пред да се регистрира. Џамбазов. Па успешен бизнисмен. Добро, можам да кажам и така. Калиопи. Најпозната ѕвезда во Македонија, во странство. Михајловски, опуштениот. Па по емисиите што, по сите телевизии што ги Да ти кажам, стварно претера, по сите телевизии го има. Па добро, сега. Значи, по сите телевизии Михајловски, да, скраси се. Мислам, не може тоа така. Една од работите кои може да ти се случат на аудиција е да те повикаат да пееш на сред јадење. Да видиме како се пее на празен стомак. Што очекуваш од овој денешен настап? Мо, денес очекувам дека ќе поминам понатаму, па за понатаму ќе мислиме понатаму. Нека биде понатаму, а сега одиме со првото понатаму. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know. Петар, Во интерес на времето, едно рефренче македонско би можел да издвоиш? Еј, само помисли на тоа што сѐ можеме, можеби е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за во бестрага. Не можам да останам индиферентна кон твојот глас. И во име на тоа добиваш едно да од мене. Благодарам. Да скратам. Си пеел народно, фолк? Сум пеел буквално сѐ. Фолк, метал, турбо фолк, рок, поп, панк, буквално сѐ. Си ја пеел „Она е лепша од ночи“? Сум ја пеел. Признавам, да. Да ја слушнам. Да. Она е лепша од ночи, њен мирис у коси до неба ме носи и заноси. Рођена само за мене, љепота од жене, без ње ми се кући не иде. Значи, ти си бил некогаш рокер? Уште сум. Не, и дошол некој турбо фолкер и го убил Петар рокерот и сега е Пецо фолкерот. Иако си ми омилен од жирито, мора да те демантирам за тоа. Јас те демантирам тебе, а кога ќе ги смениме местата, ќе ме демантираш ти мене. Од мене имаш едно да за да го убиеш тој народњак. Јас ќе кажам не. Црвенеа некако. Ме поцрвенеа, да, точно. Нешто си ми со чудна реакција. Па сум, искрено, да, па не очекував да ме натераат да пеам нешто турбо фолк. Као виделе некој фолкер во мене. Може, може. Арно, ама во мене нема фолк. А баш му стои, нели? Рођена само за мене, љепота од жене, без ње ми се кући не иде. Мојот стил на облекување е повеќе спортски, значи спортски тип сум. Можам да сменам некогаш, али најчесто спортски се облекувам, најудобно се чувствувам во тоа. За да влезам во шоу бизнисот би го сменила стилот на облекување, сепак и да ми одговара и на годините, не многу елегантно. Подготвена сум да носам што треба, значи нешто посекси. Слушам јас секаков вид музика, значи не сум определена, на пример, само рок или само рап. Јас сум новиот македонски идол. I'm scared, so afraid to show I care. Will he think me weak if I tremble when I speak? Ooh, what if there's another one he's thinking of? Maybe he's in love. I'd feel like a fool. Life can be so cruel. I don't know what to do. I've been there with my heart out in my hand. But what you must understand, you can't let the chance to love him pass you by. Јасмина, срце, ајде другата Да не се песна. Мислиш. Сама ноќва патувам и никој не ме запира. Јас немам кого да го будам, освен сонот на мојва перница. Ко ѕвезди осамени, испратени негде на пат. Поплава направивме, отпуштање вода. Никој не може да ги види. Ајде да гласаме, бе, луѓе. Девојче, Дојде да те бакнам, толку убаво. Јас сум многу пријатно изненаден. Многу убаво. Гласаме. Тони? Да. Иги? Да. Опи? Да. Чао. Чао. Бегај, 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 бегај. Три пати да за Јасмина. Кога се оди на вакви аудиции, едноставно мора да се биде спремен и да се спие на фотели преку ден, значи. Треба да се навикнеме на такви работи. Значи, ние ако не спијавме во залите, ние ќе спиеме на фотели преку ден. Тоа сакаш да слушнеш од мене. Еве ти, сонце. Ова беше лекција за сите кои планираат да одат на аудиција. Call 911. Ајде. Не сакам да слушам јас за лагите твои, сега зборуваш си спиел со мене. Само здраво ќе ти кажам, а ти веќе трубиш дека пијана сум плачела по тебе. Пробај барем еднаш направи нешто за тебе, па после јади за мене. Доста, мене ми е доста од луѓе кои мислат дека знаат сѐ, да живеам. Доста, доста, и мене ми е доста. Ништо не чув од пеењето. И затоа ти треба некоја песна каде што ќе има повеќе можност да покажеш нешто. Y te vi y todo cambió, no pude negarme a tu mirada. Será de Dios que no te puedo olvidar más. Доволно? Билјана, јас со мирна совест ќе ти дадам едно не. Мислам дека дефинитивно не си во моментот на правото место. Не овој пат од мене. Јас ќе ти дадам едно да, браво, што истовремено е покана да се видиме следниот пат во Идол. Следната година обавезно се пријавувам на Идол. Те чекаме со спремна фотеља. Ех, кога би можел да го... Се извинувам. Признавам пред Бога и пред себе, не живеам само кога сум со тебе. Sway with ease. When we dance, we have a. When we dance, we have. Дојдов па тајно моја. Ето, се збунав. Последен пат се изнервирав вчера. И така бевме седнати само со друштво на кафе. И Бернат, другар ми, случајно ми вика: „Ајде, Џиџи, некој ден да одиме на ринг, на бокс. Нема проблем.“ И ми вика: „Ај, ја видам како се браниш, што се браниш, ова, она“, и го удрев еднаш. Меѓувреме, без да се одбранам, ми даде нокаут во око. Ме изнервира, го полеав со вода. Од нервоза и после тоа се изгускавме, се избацивме и тоа е тоа. Останавме пак другари. Гитарата е твоја? На мајка ми, поточно. На мајка ти? Да. Кој свири подобро, ти или мама? Мама. Наштимана ти е? Да. Да чуеме. Удри ги шесте жици. Може да пројде, првата жица подигни ја малку и можеш да почнеш. Малку само. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Остави гитарата. Тргни од тебе. Спушти ја на под. Што слушаш од македонска музика, Стефан? Поп, претежно. Кого слушаш најмногу? Па, Владко Па, поп чира, Лозановски. Поп свира. Стефан, кажи ми, те молам, некоја македонска песна, вака, што прва ти паѓа на памет, што би можел да ни испееш? Признавам пред Бога и пред себе, не живеам само кога сум со тебе, без тебе се посивува, без тебе ноќта ме умира, во твоите очи што тајни кријат, 1000 скршени срца спијат, ако моето е едно од нив, затоа... Стефан, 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 дете, значи, јасна е работата. Имаше шанса со гитарата да го надополниш она што не можат оние што доаѓаат без гитара. Таа шанса не ја искористи. Втората шанса уште помалку. Од мене имаш не. Не, со обврска да се пријавиш за следните. Игор ми кажа дека нема да постигнам ништо со ако дојдам разубавен, мора и со гласот. Значи и да беше рашишан, исто ќе помине.